Петочен раздвижен пазарен ден, иако празничен, ама сепак тоа не ги спречи граѓаните да излезат и да си ги купат основните производи за да ја поминат седмицата. Задоволни беа продавачите и велат дека особена побарувачка овој петок тие имаат на модриот патлиџан, тиквата, патлиџанот и пиперот и согласно температурите задоволни од производството. Моментално изложено имаме модар патлиџан и патлиџан посебно кој само кај мене го има, ја тај шаренио, многу квалитетен, многу убав патлиџан, директно холандиска сорта, кој се користи на западот за десерт, а може да се користи у секоја сорта на јадење. Тиквичка моментално слабо ја има, троши се доста добро и цената е добра, задоволни сме. Сезонските производи тај период, моментално, со тие климатски услови е многу тешко. Ги заштитуваме доста, покриваме со мрежа одозгоре, да не ги пече директно сонцето. Иначе кога ги пече сонцето, изгоруват. И патлиџанот ќе изгоре, и тиквата ќе изгоре, а посебно најмногу страдат црвената јабарка пиперка. У тај период сега патлиџана, пиперче, лубеници, грозје. Скапи ли се цените на пазарот? Сега зависи. Тај што има пари не се скапи. Тај што нема. И 2 динара да му кажеш, па му е скапо. За да го произведеш, да дојдеш до производство, скапо е. Препарати, бензини, ама работа да не ставаме, баш кај е тоа. Задоволни беа и купувачите, кои децидно велат дека за почеток на месецот цените се складни, а производите квалитетни. Па моментално праски, нешто сливи, нешто круши, буквално има се. Со оглед на времето дека е, мислам дека е нешто одлично, не добро, одлично. А квалитетот, добри ли се производи? Ќе ги пробаме, додека не пробаме, ништо не може да гарантираме. Поедино, еве 50, 50, праска 50. За овај период ефтино ли е? Па нормално. Што да купам? За домашно треба тоа. Менуваат се, зависи, ако земеш пензија, зголемат е цената, ако тоа намалат. А квалитетот убав ли е на производите? Па, добро. Илинденската трпеза не може да се замисли без лубеници и диња, па затоа овој петок побарувачка имаше и од нив, кои беа достапни и пристапни во однос на примањата на граѓаните.